За овој проблем, дека сообраќаен режим на терен има, но не и на хартија, за што е потребен нов детален урбанистички план, се запознаени сите институции, како локални, така и национални. Ние сме подготвени и со години инсистираме и поднесуваме иницијативи да се донесе истиот, ако е можно, на наш трошок, за да може да се надмине овој проблем. Но очигледно дека институциите немаат слух, ниту пак реален увид во состојбите на терен. Мораме да ја известиме јавноста дека за овој проблем ние правдата ќе ја бараме и до судските институции, бидејќи не по наша вина добивме решение за забрана за технички преглед, кој не оди во прилог ниту на возачите, ниту на нашата фирма, ниту на општината и државата на која редовно ги плаќаме давачките. Со ваквиот потег ќе биде загрозена егзистенцијата на повеќе семејства. Останува сѐ уште нејасно како со години сме работеле на оваа локација и со овој сообраќаен режим и никогаш немало проблем, за да последните две години нашата фирма биде цел на обид за нарушување на угледот и честа која меѓу возачите ужива висок рејтинг, пред сѐ заради професионалните и квалитетни услуги кои ги испорачува. Верувам дека имаме разбирање од сите наши клиенти и уште еднаш ќе истакнеме дека нема да се откажеме од оваа неправда што ни се врши, бидејќи Здружение на возачи Центар за возила е бил и ќе остане на страната на сите граѓани и возачи. Истовремено ве известуваме дека до задоволување на правдата за регистрација на возила работи нашата станица, лоцирана во село Турново, општина Босилово, додека сите други наши услуги се одвиваат непречено во станицата во Струмица.